Радио Дебата 91 МГц, Университетско радио. Дебатираме секој вторник и недела во 19 часот. Добро вечер и денеска. И денеска ќе имаме една исклучително интересна тема за дебата. Како и секогаш дебатираме на теми кои што верувам ги интересираат особено младите и особено оние кои што се моментално на нашата фреквенција. Денеска дебатираме на тема предрасудите кон младите се пречка за нивно вработување. Дискриминацијата или предрасудите малте не се слична работа кога станува збор за вакви теоретски основи и отсекогаш биле проблем во сите општества, па дури и во оние најразвиените. Дури најмодерните општества имаат проблем со предрасудите кон различни групи. Денес во оваа радио дебата ќе зборуваме ние за еден специфичен вид на дискриминација или на предрасуди, и тоа предрасуди кои што најчесто работодавците и општеството ја имаат кон младите во процесот на нивното вработување. Предрасуди кои ги имаат во поосново дека се млади, дека се некомпетентни, дека доаѓаат од одредена етничка заедница и слично. Често можеме да слушнеме дека младите не можат да најдат работа, процентот мислам дека околу 50% на млади кои што се невработени во ова општество. Работодавците во овој процес често се случува да ги надминат барањата до младите кои што се во рамките на законот, па ги оставаат да работат 3 до 4 месеци без примања, очекуваат дека младите треба да бидат благодарни со самото тоа што добиле можност некаде да работат. Од друга страна, работодавците, бизнисмените, па дури и некои невладени организации постојано се жалат дека не можат да најдат соодветен кадар, млада сила која има елан за работа и која што ќе се вклопи веднаш во системот. Во ваквата капиталистичка констелација на работите, кому му е битно од каде доаѓаш и колку години си, важно е да си компетентен и корисен за компанијата, велат работодавците. Младите можат да ги почувствуваат или не предрасудите на повеќе нивоа. Зборувам глобално, од аспект на јазикот, интеракцијата, културата, владините политики или законите и бизнес климата во едно општество. Дали нашето општество на некој начин ги дискриминира младите и дали имаме предрасуди кон нив во процесот на вработување, ќе дебатираме во ова издание на Радио Дебата. Предлагам на самиот старт и до моите дебатери кои што се овде да се задржиме на ова општество, да се задржиме на општеството во кое што живееме, да не зборуваме глобално за дискриминацијата кон младите, затоа што ќе се расклиниме во една многу широка тема. Затоа предлагам да се фокусираме на ова општество кое што сме. И денеска во тимот на афирмативците, односно оние кои што сметаат дека има предрасуди кон младите во пречката како пречка за нивно вработување, се Маријана Ангелова, студент, и Ерол Адемов, активист за човекови права, кој што моментално е вработен во општината, а инаку е и активист за човекови права. Во тимот на негативците се магистер Елена Веселинова, која што е асистент на економскиот факултет и поранешен менаджер во приватниот сектор, и Иван Кантарџиски, кој што е студент. Денес за прв пат во Радиодебата, инаку ова е трета сезона на Радиодебата, за прв пат ги измешавме тимовите, имаме авторитети заедно со студенти во еден исти тим. Добро вечер за сите, добро дојдовте во студиото на Универзитетското радио. Прв збор имаат нормално афирмативците и збор ќе му дадам на Ерол Адемов, кој што ќе ни зборува за тоа дека веројатно неговиот став, според тоа што го знаме, дека има предрасуди кон младите и дека тие се пречка за нивно вработување. Имате 5 до 6 минути, од спротивниот тим ги подсетувам дека имаат право на реплика. Ерол, повели. Благодарам, Игор. Значи, најпрво би сакал да ви се заблагодарам за вашата покана, за учество на оваа денешна дебата, кое што е со тема каде што предрасудите кон младите се пречка за нивно вработување. Во однос на самата тема, јас ќе се осврнам на неколку тези кои што би сакал да ги застапувам во однос на оваа тема, а тоа се предрасудите и стереотипите кон младите кои што ги имаме во нашето општество, кои што достигнуваат, значи, до делот на дискриминација, односно негирање или исклучување на младите од процесот на вработување. Исто така би спомнал повеќе за младинското учество и партиципација во однос на политиките кои што се однесуваат за вработување на младите, и би спомнал дел за етничките заедници кои што исто така се соочуваат со предрасуди при нивното вработување во јавниот сектор, приватниот сектор, па можам да кажам и во граѓанскиот сектор. Она каде што би спомнал повеќе е делот дека предрасудите и стереотипите кои што секојдневно се соочуваме, односно младите се соочуваат, е дека стереотипи и предрасуди постоеле од секогаш и дека тие ќе постојат. Но од нас зависи, од самата средина, како што и вие самите спомнавте, дека
барем во нашата општина, можам да кажам дека имаме мултиетничка средина, каде што живеат повеќе типови на заедници. Тука, значи, можам да ги спомнам турската заедница, влашката, ромската, бошњачката, српската и останатите заедници кои што живеат во нашата општина, каде што би можел да кажам повеќе за истите, како и на кој начин истите доаѓаат до работа и на кој начин истите можат да се стекнат со одредено вработување во јавниот или приватниот сектор. Пред се би спомнал дека пред се големиот дел од младите, можам да кажам конкретно дека 50 и повеќе проценти од младите во Република Македонија, значи, не се вработени, каде што оваа бројка е доста алармантна и можам да кажам дека државата, односно институциите, треба малку повеќе да водат грижа во однос на вработувањето на младите, бидејќи секојдневно гледаме како интелектуалниот кадар од нашата општина, значи, се прелева во европските земји, како и во останатите континенти кои што ги има. Она за кое што можам да повеќе да зборуваме дека овие предрасуди и стереотипи кои што се однесуваат спрема младите, најчесто би започнал во делот на законите и законската регулатива, каде што можам да кажам дека покри тоа што имаше напори да се направи закон за млади, покри тоа што имавме закон за волонтерство, каде што можноста и начинот на младите да се вклучат во јавниот сектор или во приватниот сектор, да бидат вработени или да немаат пречка при нивното вработување, да нема предрасуди кон младата популација, е дека истите на некој начин, дека формите на кои што можат тие да заземат учество во општеството, е дека е минимално. Покрит тоа што сметам дека ставовите на најголемиот дел од младите, бидејќи доаѓам од младинска организација, можам да кажам дека најголемиот дел од младите немаат можност каде и на кој начин да можат да се вклучат во општеството, и со оглед на мерките кои што ги има државата за вработување на овие млади, значи, се некомпетентни или не се директно насочени спрема нивното образование. Јас би сакал да направам една дистинкција помеѓу овие две работи, а тоа е дека нашиот образовен систем кој што го имаме во нашата република, а тоа е дека основното, средното и високото образование би се задржал на оние кои што се задолжителни на основното и средното образование, дека политиките за образование кои што ги имаме во Република Македонија не кореспондираат спрема потребите на пазарот на трудот, и затоа сметам дека е најголема пречка да овие млади, исто така по завршувањето на нивното средно, стручно или гимназиско образование, се соочуваат со проблем да истите најдат работа и да бидат вклучени во секторот каде што би биле вработени. Исто така, би направил дистинкција спрема високообразовниот кадар, каде што можам да кажам дека ние имаме универзитетски град, каде што имаме повеќе од 18.000 студенти, и би можел да истакнам дека најголемиот дел од овие студенти, значи, покрај нивното завршување и дипломирање на овие факултети, значи, каде е можноста истите да се вработат. Значи, најголемиот дел можам да кажам дека од овие млади остануваат дома или заменуваат, како што кажав, во европските земји на сезонски работи, значи, работа во Америка, во Германија и така натаму, за да можат да бидат вработени и да заработат некој денар. Во спротивност, каде што би можеле да останат во нашата република, доколку државата, институциите би имале механизам или алатки на кој начин би се вклучиле овие млади, за да можат истото да го практикуваат во собствената земја, значи, согласно нивниот интелектуален капацитет, со оглед на нивното образование кој што го имаат завршено, и врз основа на тоа дека истите би сакале да се вложат во својата држава и да можат да направат одредена кариера или напредување во својата средина каде што живеат. Она што би спомнал... Така, Ерол, само морам да те прекинам, затоа што побара реплика од спортивниот тим. Иван побара реплика. Mm-hmm. Да, Иван, повели. Мене ми е прашањето, јас слушам дека немаат каде да се вработат, но дали е тоа резултат на стрикни предрасуди кон нив, или тоа е проблем на пазарот на труд кој константно произведува невработеност, односно не можеме да се вработиме со полн капацитет, бидејќи тоа се различни аспекти на овој проблем. Едно е дека немаат каде да се вработат, бидејќи пазарот на труд не е во оптимални перформанси. Друго е, бидејќи тоа е стрикно заради причина, заради предрасудите кон младите. Тоа ми е прашањето. Во ред, ќе одговорам на прашањето. Значи, кажав и на самиот вовед, дека од една страна, образованието кое што го имаат младите, значи, кое што завршуваат, од една страна, од друга страна, каде што
пазарот на трудот и потребите на пазарот на трудот се различни од степенот на нивното образование и квалификации, и оние критериуми кои што се потребни за истите да бидат вработени во јавниот сектор и во приватниот сектор, значи се различни. Јас мислам дека не ме разбравте добро во моето излагање и ќе ви повторам за да ме разберете. Во однос на вработувањето на младите, во однос на предрасудите кои што ги има. Еве, јас ќе ви дадам конкретни примери кои што ние се соочуваме секојдневно. Ние имаме апликанти, еве, можам да ви кажам најсвеж пример, тоа е во Johnson Controls, каде што во оваа приватна фирма можам да кажам дека имаше, нели, во скоро време повици за аплицирање, каде што неголемиот дел, веќе самата фирма си имаше одредени критериуми за аплицирање и спрема потребите кои што ги има самата фирма. А од друга страна, компетенциите кои што ги има апликантите, значи не создействува со нивните критериуми и услови кои што тие ги бараат. И аз затоа не случајно кажав дека е проблем дека нашите образовни политики кои што ги имаме во Република Македонија не кореспондираат со политиките на пазарот на труд. Сметам дека сега ме разбравте и можам да продолжам понатаму. Во однос на стереотипите спрема младите, можам да кажам конкретно со кои се нивните проблеми, со кои што се соочуваат при нивното вработување, дека работодавачите кои што ги имаме, значи, како што спомнав, дека не би зборувал повеќе за образовните политики во однос на законите, но ќе кажам кои се предрасудите на работодавците. Стереотипите од страна на работодавците, сметам дека се пред се во најголем дел бараат младите да имаат искуство. Како би тие млади се стекнале со искуство, кога тие во текот на нивниот образовен процес, значи во нивното образување, немаат никаква пракса за да можат истото, откако ќе завршат со одреден степен на образование, да истото го применат во одредена фирма или јавна институција. Тоа е едното прашање. А од друга страна, во однос на предрасудите спрема младите, дека еве, самиот процент сметам дека и тебе може да ти каже како млад, дека ако ние имаме повеќе од 50% млади кои се невработени и значи бараат работа, значи тоа е половина од младината во Република Македонија каде што се соочува со овој проблем, значи тој процент сметам дека е доста алармантен каде што може да се делува и да се дадат одредени мерки или афирмативни мерки каде што може овој процент на некој одреден начин да се намали. Така, Ерол, уште една реплика има, тоа е последната реплика која што може да искористат во твојот говор и повторно Иван, и со тоа ќе те замолам, Ерол, да веќе привршуваш твој одговор за тоа што измина твоите 7 минути. Јас ќе бидам краток. Статистички 250 000 луѓе во Македонија се млади, демографија 15-29. Од тие околу 50% точно се невработени. Зборуваме од околу 125 000 невработени млади. Од вкупната демографија на невработени во Македонија, скоро 30%, односно 300 000 невработени, значи помалку од половина спаѓаат во таа група невработени. Тоа укажува на фактот дека другиот дел од невработената демографија ги подполнува сите други години на невработување, значи избораме од 29 години нагоре. Тоа значи дека има еднаква распределба горе-долу на тоа колку млади се невработени и колку луѓе од другите демографии се невработени, што не укажува на фактот дека стрикно стереотипот кон младите предизвикува волкава невработеност, туку дека фактот дека невработеност е огромна и опфаќа многу млади. Okay. Јас конкретно ќе ти дадам одговор во однос на ова, дека мерките на Агенцијата за вработување на Република Македонија направи поделба на невработените, генерално, значи не само за младите, туку за сите категории, каде што во овој момент се поделени на две категории. Активни баратели и пасивни баратели кои што се пријавуваат на 6 месеци. И сметам дека бројот на млади кои што се невработени и поголемиот дел од нив, бидејќи со години, повеќе од десетина години, кои што се завршиле степен на образование и се чекале да најдат работа и не добиле работа, дека агенцијата истата не им била посредник спрема работодавците, агенцијата и младите, сметам дека најголемиот дел од овие млади кои што не биле вработени се од тие причини невработени, како што кажав и предходно. А веќе од овие кои што биле... замолам само да го привршуваме овој дел од твојот говор за тоа што измина повеќе од 10 минути. Јас ќе бидам краток, ќе одземам уште минута две и ќе оставам простор на останатите и за да довршам. Оние кои што се пасивни, можам да кажам дека тие се пријавуваат на 6 месеци.
покрај незадоволството на младите кои што го имаат за да се пријават секој месец затоа што знаат дека не можат да дојдат до работа и за поради остварување на правото на здравствено осигурување на големиот дел од младите се преминуваат на пасивни баратели на работа и се пријавуваат на 6 месеци. И сметам дека тука бројката од тие 53% на млади кои што ги имаме невработени во Република Македонија е и поголем, значи не е, мислам дека и податокот кој што го имаме, значи тука е поделбата на тие активни баратели на работа и сметам дека во овој сегмент овие млади не можат да стигнат до работа и за крај би го спомнал неформалното образование кој што младите го стекнуваат во граѓанскиот сектор, согласно Законот за Сдружение и Фондации и согласно Законот за волонтерство, каде што вели дека стекнатото искуство кој што го имаат во граѓанскиот сектор има членски книжки. Истото овие млади го добиваат на самата членска книжка нивното искуство и работа кој што го имаат во организациите, но ова не е признаено во јавниот сектор и во приватниот сектор, затоа што тоа истото не им е признато. Сметам дека на ова прашање треба, може би на некоја друга дебата да дебатираме, но би го кажал како пречка непризнавањето на неформалното образование со кое што младите се вклучуваат во граѓанскиот сектор, за да можат да добијат одредено искуство и истото да можат да го применат во приватниот и јавниот сектор. Благодарам. Оре, ти благодарам. Тоа беше излагањето на Ерол Адемов, кој што зборуваше за тоа дека има предрасуди кон младите и дека тие се пречка за нивно вработување. Инаку Ерол Адемов веќе подолги години е активист за човекови права. Ким дадам збор на негативците, односно оние кои што сметаат дека предрасудите кон младите не се пречка за нивно вработување. Магистер Елена Веселинова, асистент на Економскиот факултет и пронешен менеджер во приватниот сектор. Повелете. Игор, благодарам на дадениот збор и пред се благодарам за поканата да го споделам моето мислење во вечерашнава радиодебата. На почеток би сакала да наведам неколку аргументи кои што представуваат директна негација на тезата која што е тема на денешниот разговор. Дел од тие аргументи се и директен одговор на поставените прашања од досегашните соговорници. Не можам да не започнам со кратка анализа на функционирањето на компаниите на глобално ниво и нивните практики за вработување, кои што директно служат како пример за компаниите во Република Македонија. Значи, еклатантните примери кои што ќе ги наведам во продолжение, произлегуваат, значи, компаниите произлегуваат од листата на 100 најдобри компании ширум светот, кои што годишно ги објавува списанието Business Week, а собствениците и менеджерите кои што ги управуваат овие компании се меѓу 500-тината најбогати луѓе во светот според списанието Forbes. Во Google тековно работат околу 28.500 вработени од, потенцирам, 75 националности ширум светот. Просечната возраст на вработените во Google е 29 години. А тоа што е уште поважно е што нивната просечна годишна плата изнесува 107.000 американски долари или некаде околу 9.000 долари на годишно ниво. Понатаму, компанијата Microsoft има представништва во 113 земји ширум светот, вклучувајќи ја и Република Македонија, во моментот ангажира 100.932 вработени, од кои над 65% се помлади од 35 години. Има една реплика, Ерол, повели? Мојата реплика ќе биде многу кратка. Игор, како модератор, спомна дека треба да се задржиме на нашето поднебие, значи во нашата република. Значи, благодарам за репликата. Овие кратки примери се само вовет, кои што прават конекција помеѓу практиките кои што македонските компании ги практикуваат и иницијативата е да покажам дека нашите компании не изостануваат во ангажирањето на кадри кои што се квалитетни, без предрасуди и без предрасуди во однос на вработувањето. Значи, да се навратам на примерот на Microsoft, главниот извршен директор на оваа компанија кој што го назначи годинава е господинот Сатја Наранаја на дела, кои што верували или не, доаѓа од Индија. И последниот краток пример за групацијата Virgin, која што првенствено доаѓа од Virgin Records, познатата продуцентска куќа, а која што сега е
веќе групација во 6 дејности, вклучувајќи го шоу бизнисот и музичката продукција, авиотранспортот, железничкиот транспорт, безалкохолните пијалоци, банкарскиот сектор и осигурување, како и мобилната телефонија. Изјавата на господинот Бренсон вели: «На прво место се нашите вработени, кои што се млади, талентирани и креативни. Тие се нашиот Давид, кој секогаш го победува Голијат. Нашата цел е секојдневно да го предизвикуваме неконвенционалното работење на нашите конкуренти». И начинот на кој што оваа компанија ги регрутира своите кадри, емитира рекламна порака на музичкиот канал MTV, во која учествуваат поединци од три различни континенти со три различни религии, повикувајќи ги младите луѓе во светот да се приклучат на некоја од нивните компании. И можам да продолжам со набројување на многу примери во продолжение, но основната намера ми е да демонстрирам дека практиките кои што компаниите широм светот ги милуваат се базираат на успехот и потенцијалот на младите луѓе, независно од нивниот национален, верски или политички бекграунд. И сега да се префрлам на анализа во рамките на нашите национални граници. Компанијата Alkaloid редовно ги стипендира студентите од факултетите за фармација во Република Македонија преку фондацијата Мукаетов. И токму последните вработувања во оваа компанија се реализираат токму од оние студенти кои што биле стипендисти на компанијата. Понатаму, компанијата Пивара Скопје организира тренинг камп за обука на млади менеджери, на кои што процес се повикани да учествуваат сите млади ширум државата. И неодамнешните вработувања кои што се реализираа во оваа компанија исто така се млади поединци кои што учествувале во процесот на обука токму од кампот на Пивара Скопје. Да не наведувам дополнителни примери, би сакала една заедничка констатација врз основа на досега аргументираните најави, да заокружам дека секоја компанија, независно од тоа колку е голема, каде и во која дејност функционира, дали е повеќе или помалку успешна, очекува дека потенцијалните вработени, кои што ќе бидат дел од нејзиното функционирање, ќе бидат подготвени да понудат повеќе и во квалитет, и во квантитет, и дека ова несомнено асоцира на потенцијалот на младите луѓе и на нивните способности, кои што релативно лесно се усовршуваат и надоградуваат. Од моето досегашно искуство во приватниот сектор, овој аргумент е истовремено и одговор на прашањето поврзано со недостигот на искуство на соговорникот од предмоку, се однесува на тоа дека компаниите се радуваат на потенцијалот на младите луѓе и условно ја сакаат нивната улога на табула раза, односно на потенцијал кој што предходно не бил искористен, а кој што брзо и лесно може да се адаптираат на принципите на функционирање во средината во која што младите луѓе би припаднале. Ова значи дека директорите бараат млади кадри кои што ќе ги обучат да работат според духот на својата компанија. Поред, докато се или? Да, тоа е. Во ред, ти благодарам. Тоа беше излагањето на магистер Елена Веселинова, која што е асистент на економскиот факултет и поранешен менеджер во приватниот сектор. Спомна интересни аргументи, интересни факти и податоци кои што се поврзани со работата на младите. Јас би сакал во овој контекст, пред да ја најавам паузата, да кажам два-три збора, ке се дозволам да кажам два-три збора во однос на предрасудите кон младите. Мислам дека голем дел на социолози ја имаат истражувана оваа проблематика во Македонија, затоа што невработеността е горлив проблем на државата генерално. Она што се станува збор за предрасудите кои што ги имаат кон младите, а и младите кои што ги имаат кон професиите, мислам дека можеме после дебатата, после паузата во таа насока да насучиме и самата дебата, за тоа дека голем дел од пазарот на труд нуди работни места, например, за машински техничари, електротехничари, пекари, заварувачи, армирачи,
шивачи, готвачи и така натаму, но младите имаат одбивност кон самите професии, имаат создадено предрасуда кон самите професии, затоа што генерално општеството создава предрасуди кон таквиот тип на професии. Инаку и еден интересен факт до кој што дојдов предмалку е дека најмногу невработени во агенцијата има со гимназиско образование. Значи станува збор за младите одбиваат да студираат или да учат нешто кое што е стручно, затоа што токму општеството има предрасуда кон таквите вработени, дека таквиот тип на вработене или ако работите за заварувач или пекар е понижувачка професија. За тоа може повеќе се задржиме во после паузата која што ќе направиме. Вие останете на 91 МГц, дебатираме на многу интересна тема, предрасудите кон младите се пречка за нивно вработување. Продолжуваме со радио дебата на 91 МГц, дебатираме на една исклучително интересна тема, предрасудите кон младите се пречка за нивно вработување. Имаме два тима, како и секогаш, афирмативци и негативци, едните кои тврдат дека се пречка предрасудите, едните кои што тврдат дека предрасудите не се пречка за вработување на младите. Збор имаат повторно афирмативците, односно оние кои што сметаат дека предрасудите кон младите се пречка за нивно вработување, и тоа Маријана Ангелова. Јас ќе ги советувам сите дебатери да ги користат репликите како можност да го искажат ставот, затоа што може би во оние 6 или 7 минути немаат можност да го искажат ставот, па можат да се искористат репликата за да го доискажат ставот. Не мора да значи дека тоа треба да биде одредено прашање кое што конкретно треба да биде насочено кон оној кој што говори. Маријана, повели со твој одговор, имаш 5-6 минути. Okay. Благодарам, Игор. Јас најпрво во мојот говор ќе се обратам прво на оно што беше изјавено од негативниот тим, односно примерите кои што беа дадени за Скопска пивара, Околу и ти светските познати фирми кои нели, некои од нив имаат представништва во Македонија. И затоа највише би се задржала на примерот за Microsoft, Околу и ти Скопје. Значи, рековме дека Microsoft има над 100.000 вработени, од кои 65% се над 35 години и истата компанија има... 35. До 35. До 35 години и истата компанија има своје представништво во Република Македонија. Е оно за тоа зашто ние се договоривме да дебатираме во ова дебата, беше дека ќе дебатираме на моменталната ситуација во Македонија и дали младите во Македонија се дискриминирани или не. Па според овие примери можам да предпоставам со несигурност дека Microsoft во Македонија има, да речеме, например, 50 вработени, Алкалоид има доста вработени, од кои, например, 100 до 200 се млади, Скопска пивара исто така обучува менеджери, истите ги вработува, од кои бројот не би бил поголем од 100. И со овие математики имаме вработување на околу 300 млади луѓе и овде се јавува проблемот на другите 125.000, кои што веќе ги спомнавме. Така, имаат реплика веднаш на почетокот на твојот говор од тимот на негативците. Елена, повели? Би сакала да наведам дека доколку поединечно ги сумираме сите примери кои што може да се наведат во Република Македонија, би дошле до бројката на вкупни вработени во Република Македонија, која што не е целта. Примерите се наведени само како еден вид на бенчмарк за тоа како компаниите постапуваат во Република Македонија, што, со што се оспорува фактот дека не постојат предрасуди во однос на било која верска, национална или партиска ограничувачки критериум кон младите. Може би единствениот простор во кој што останува да се докажуваме е искуството и колку компаниите се обидуваат искуството да го комбинираат со талентот како добитна комбинација за успех на компаниите. Океј, во ред. Значи, оно што јас сакав да го кажам е дека ова се да примери на компании кои што добро функционираат, но се многу мал процент на компании кои што всушност обраќа внимание на тоа што младите можат и имат верба дека младите можат да постигнат многу во секторот приватниот, без разлика дали приватниот или јавниот. Е сега, според истражувањето на Националниот младински совет, со младински организации низ Македонија, е доведено до заклучок дека најголемиот проблем на младите е невработеноста. Веројатно поради тоа што нашата земја нема добра стратегија или добри мерки за вработување на младите и веројатно тоа што може би и граѓанскиот сектор не работи на акции поврзани со вработување на младите.
Од истото истражување е докажано дека најголем број од организациите сака сметаат дека најголемиот проблем на младите е нивната невработеност, а затоа 10% од организациите всушност имаат работено проекти за вработување на младите. Е сега, да го сето ово поврзам со дискриминацијата, дојдовме до заклучок дека нели многу млади се невработени, немаат работа, немаат каде да работат. Како што слушнавме до сега, веројатно најголемиот проблем зашто младите не работат е тоа што истите предработодавците изгледаат доста несериозно и дека се некомпетентни и дека немаат доволно искуство за да добијат работа. Оно што е многу важно да се напомене е всушност дека да, во најголем број од огласите за вработување се бара 6, 5, 7 години работно искуство, кое што факт е дека младите не може да го имаат, особено веднаш по издавањето од образовниот процес, без разлика дали тоа е високо или средно образование. Од друга страна, во огласите за вработување се среќаваат случаеви каде што младите се дискриминирани на база на тоа во која институција го завршиле своето високо образование, па доаѓаме до моменти каде се бара менеджер или економист кој што не завршил на фон или кој што не завршил на, без разлика, било кој друг универзитет од Република Македонија. И сега, поради тоа што веројатно приватниот сектор, па и јавниот сектор во Република Македонија смета дека можеби образовните институции не можат да понудат доволно образование и компетентност на младите за вработување, односно за тие да можат добро да си ја завршуваат работата подоцна, доаѓаме до фактот дека тие всушност се дискриминирани. И тоа се дискриминирани не во процесот на работа, туку се дискриминирани во моментот кога тие го читаат самиот оглас за вработување. Доаѓаме до ситуација дека младите се свесни да ја заврши високо образование на приватен универзитет и немам шанси да го добијам ова работно место. Од друга страна, доаѓаме до тоа дека, оно што ти го напомена пред паузата, дека младите имаат некоја си нефино размислување за професиите како шивачка или било што слично, бидејќи да, младите ги сметаат тие професии за оние пониски работни места и сметаат дека тие пониски работни места не се доволно платени. Може би самото општество им прави таков притисок да го мислат тоа за одредени професии. Може би тие го чувствуваат притисокот од општеството дека е срамота условно да се работи бравар или нешто така. Во ред, да, но не би го гледала во смисол дали општеството така ги прави, би го поврзала ова директно со проблемот на образованието, бидејќи во нашата земја можност да завршат високо образование имаат 95, па може би и 100% од средношколците, и со тоа што тие завршат високо образование се сметаат себе си дека се подобри или подобри од работењето на овие така познати помеѓу младите ниски работни места. Уред, имаат уште една реплика од тимот на афирмативците и ќе те замолам, Маријана, да го привршуваш веќе твој одговор, затоа што веќе измина околу 7 минути. Елена, повели? Ова би било повеќе еден слободен коментар на дел од дискусиите. Предпоставам дека повеќето сте добро запознати со Масловата теорија за хиерархија на потреби и би ја искористила во следнава дискусија. Не верувам дека миксот на чувства од срам би доминирал пред потребата за задоволување на основната екзистенција, а кога било кој млад човек ќе се соочи со потребата за екзистенција, би работел секој вид на работа. Како контраргумент на ова што самата го кажав, дополнување, значи во Република Македонија се соочуваме со ситуација во која за наетите се подобро платени во споредба со високото образование, кој што е уште еден аргумент на тоа дека може би имаме несоодветна поставеност на понудата и побарувачката на одредени профили на пазарот на труд,
што далеко не значи дека станува збор за дискриминација на млади. Да, само ќе си дозволам во овој момент како модератор да ти поставам едно прашање. Тука ги извадив информациите дека на Агенцијата за вработување работодавците искажуваат потреба за вработување со средно образование и тоа занимања како градежен техничар, градежен техничар за високо градба, администратор, медицинска сестра, стоматолошка сестра, комерцијалист и така натаму. Не може да најдат таков профил на луѓе, токму затоа што веројатно младите завршуваат факултети за да ги најдат оние подобри работни места, затоа што општеството веројатно чувствува дека им создава притисок, дека е срамота да се работи бравар, шивач, готвач и така натаму. Од друга страна, како гледаш на феноменот дека со завршен факултет овде не сакаат да работат во продавница, а во странство би работели чистач на брод? Значи, мислам дека е погрешно да ја лоцираме одговорноста во државата и државните институции за несоодветна поставеност на општеството генерално. Општество генералното, не, идејата ми беше да аргументирам дека не може да очекуваме дека треба трета страна да ги реши односите со понудата и со побарувачката на одредени профили. Механизмите кои што функционираат на пазарот сами по себе диктираат како вид на профили се бараат, кои што ти веќе ги доволно добро ги објасни, и одговорноста е лоцирам само во индивидуите, во личностите кои сами треба да препознаат каде може да го најдат своето место под сонцето во оваа земја. Марија, ти благодарам. Маријана, јас ќе ти дадам уште една минутка да имаш завршено. Океј. Значи, да сумирам оно што сакав да го кажам во мојот говор е дека да, факт е дека младите генерално најголем дел на предрасуди и дискриминација среќаваат поради тоа што се млади. И поради тоа што од обшеството и генерално од постарите, кои во многу случаи се работодавци, се гледани како несериозни, некомпетентни, со недоволно работно искуство, со, не знам, недоволно сериозност кон работата или само поради фактот дека работата ја сакаат за да добијат одредена плата на краток временски период. И нешто за крај што би сакала да напоменам е дека да, невработеността на младите и дискриминацијата према младите е проблем што се јавува во сите европски земји, и за разлика од Македонија, сите други европски земји почнаа во моментот да аплицираат стратегии за вработување на млади и за намалување на дискриминацијата према млади, што во нашата земја може би се има случајно, но дефинитивно не се имплементира. Морит, ти благодарам. Тоа беше говорот и на односно на афирмативците, оние кои што сметат дека предрасудите кон младите се пречка за нивно работување. Вториот говор е на ред од тимот на негативците, Иван Кантарджиски како студент и кој што и човек кој што смета дека предрасудите кон младите не се пречка за нивно вработување. Иван, повели. Па да, зошто сум од оваа страна на дебатата, зошто сметам дека предрасудите не се сериозен проблем, бидејќи цело време го фингираме проблемот на сосем различно место. Значи, покажуваме дека еве државата била некомпетентна со незините стратегии, ова било онака, некои бројки и статистики, но цело време, дури во еве во средината на дебатата се јавува проблемот каде дека предрасудите на самите млади кон работите кои се отворени се реално проблем за кој укажува дека тие не сакаат да работат нешто. Значи, цело време ја поставуваме тезата од обратната страна, од страната на работодавачот, додека реално можеме сите да се сложиме дека е по-логично да ја поставиме тезата од страната на младите дека тие имаат сериозни предрасуди кон отворените работни места. Зошто го велам ова, бидејќи сите анализи и статистики и прашалници поставени кон младите за каде би се гледале тие по завршување на нивното образование, повеќе од половина одговараат дека тие сакаат да работат во државен сектор. Е, сега финтата е дека државниот сектор не може да ги вработи сите млади, тоа е логично. А пола од нив се не вработени. Е, сега дали е тоа коинцидентално дека пола со пола одговара, верувам не, но дека е индикатор дека младите упорно бараат работа во државен сектор, бидејќи сметат дека е посигурна, полесна, има одговорно образование и така натаму, и така натаму, причини има милион, но реалноста е дека младите и нивниот предприемачки дух и нивното разбирање на самиот слободен пазар на работа и како тој се регулира од страна на понуда и побарувачка е недоволно, и тоа не е проблем на државата, тоа е проблем на младите и нивните родители, за да им се објасни како тоа функционира уште од средно образование или предсредно образование, за тие да можат да се насочат во
сфера кај што би можеле да најдат работа, а не да завршат високо образование и подоцна да кажат буху, ни еден работодавач не сака да не вработи, бидејќи тоа, тоа, така и така. Значи, реалноста, ние го гледаме целиот овој проблем од грешен аспект. Асистентката каже примери со светски компании кои чинивни практики се применуваат во сите големи компании во Македонија и сметаме дека сите млади со кои се квалитетни и се гледаат во приватниот сектор со доволно вложен труд можат и да најдат свое место там. Е сега за сите други и каде би тие сакале да, да работат, останува анализа на целиот пазар на труд и сваќање на нивните компетенции, односно нивните способности, за да најдат работа некаде. Еми, Иван, това. Има реплика, Ерол, повели? Благодарам, Игор. Јас мојата реплика ќе ја насочам во однос на да му поставам прашање на мојот колега од другата страна кој што кажува дека нема предрасуди, би сакал да му поставам прашање да ми каже дали имаме млади предприемачи, колку од нив ги имаме во нашето подневје и во однос на потребата на пазарот на трудот кој што го имаме и во однос на вработеността во државната администрација на младите и во приватниот сектор. Значи, овој сооднос кажавме. Значи, сметам дека се согласивме и двете страни дека бројот на младите се е поголем од половина, што значи дека голем дел од младите, согласно се што имаме на национално ниво од страна на државата, од страна на приватните фирми и работодавците, дека сепак имаме проблем. Дали проблемот се однесува во однос на потребата, како што кажавте и самите вие, дека потребата на пазарот е една, а образовните политики кои што ги има нашата држава, значи, создействуваат со едно друго време, е нешто друго, за кое што треба и приватниот сектор, и државниот сектор, односно државата, заедно со приватните фирми, значи можам да кажам генерално со бизнис секторот, да можат да седнат на заедничка маса и да ова можат да го соединат и да го стават воедно, за да можат да се усогласат пазарот на трудот на побарувачка што го имаме во Република Македонија, за да се воздействува спрема политиките образовни кои што ги има, кои што ги имаат, нели, во средното и во високото образование. И ако кажеме дека младите кои што завршуваат високо образование и спрема профилите кои што ги каже Игор, кои што има дефицит во нашата република и дека младите не се гледаат самите себе во овие профили, туку бараат спрема нивното образование, сепак сметам дека не е стереотип или предрасуда, дека тие бараат со оглед на нивното образование, значи ја бараат работата за кое што имаат завршено образование, но за жал во нашата република сметам дека е многу мал бројот на оние кои што она што се го завршиле како образовен сегмент, значи како образовен процес и работата која што е работата е сосема различна. И спрема тоа сметам дека и политиките кои што ги има државата и побарувачката и потребата од пазарот на трудот кој што го имаме во нашата држава не создействува, значи имаме проблем. Јас не би рекол дека проблемите кои што ги има државата со невработеноста генерално и младите би ги вклучил и потребата на пазарот на трудот кој што го имат работодавците кои што го пренесуваат на државата за да направат профили кои што се потребни за на пазарот на труд. Е сега во овој сегмент би споменал дека она што го кажавте и самите вие дека не се согласуваме заедно. Благодарам. Океј, јас овде препознавам две прашања. Прво, бројки за предприемачи млади, точни бројки немам, има напори да се отворат нели бизнес инкубатори така натаму, со цел младите да остварат свои бизнеси, но за бројки не можам да коментирам, бидејќи било спекулација. Млади вработени во државен приватен сектор, би спомнал само еден вака инцидентален пример, дека во државниот сектор ние сме држава која неверојатно ги има едни од најмладите министри во Европа. Исто така имаме константно рекорди за млади градоначалници и млади лидери вработени на неопределени места во државниот сектор, што укажува дека владата само по себе е доволно го препознава проблемот дека на младите не им се дава прилика и ако гледате колку тие кои демографии ги ставаат на раководни позиции, може да се укаже некоја индикација дека тие даваат шанса на младите. Е сега, како што ние се договоривме да дебатираме нели на национално пример на Македонија, не се договоривме да дебатираме на политиките на Република Македонија во однос на образовниот систем. Тоа е дефокусирање на целата дебата. Зошто, бидејќи ние сме овде да разговараме дали предрасудите кон младите се пречка во нивното вработување. Ние можеме да укажеме дека пазарот на труд
не е во оптимална рамнотежа, односно се јавува дискрепанца помеѓу понуда и побрувачки, така натаму и така натаму, но јас не сум овде да дебатирам за тие решенија, бидејќи тоа е многу по-комплексен проблем, за кого, зашто би можели да разговараме со денови. Ние сме овде да кажеме дека реално сите статистики и бројки укажуваат дека не е најголемиот проблем во предрасудите кон младите. Проблемите се во други места. За тие други места може да се дебатира во различни дебати. Но во оваа дебата конкретно, од сите аргументи поставени, може пореално да се укаже дека самите млади не се приспособени кон пазарот на труд, туку ли дека пазарот на труд присилно ги форсира младите да, т.е. ги исфрлува од опциите за вработување, бидејќи тоа е само лажно прикажување на проблемот. Повторно имаат реплика од спортивниот тим, Ерл? Колега, значи, јас не сакам да дефокусирам дебатата, јас зборувам конкретно. Затоа ви кажав уште на самиот почеток дека образовните политики што ги имаме, значи тие се политики кои што ги имаме ние во образованието кај нас. И тие се тие кои што отколку ќе завршат одреден степен на образование и тие можат да се понудат на пазарот на труд спрема нивниот степен на образование. Дали тоа ќе биде основно, средно и високо образование. Во однос на предрасудите кон младите, дали има пречка? Еве, јас ќе ви кажам милион примери, ама ќе се задржам на најголемите примери кои што ги имаме кај нас во нашето подневе. Предрасуди, еве, ќе ви кажам дека во Република Македонија застапеноста на заедниците, можам да кажам, дека има дискриминација и предрасуди и стереотипи спрема нивното вработување, дека пречка е нивната етничка, политичка, па дури и верска припадност. Зошто, ќе ви кажам, еве. Дали Република Македонија, значи генерално, и може на локално и на национално ниво, колку се применува законот за правична застапеност за помалите заедници? Значи, не зборувам за албанската заедница, затоа што тие со рамковниот договор, како така, значи, успеаја да стигнат за вработувањето до 20% во државниот, во јавниот сектор, а каде се останатите заедници кои што исто така со согласно овој договор, значи, нивното вработување во јавниот сектор, значи, можам да кажам дека податоците доаѓаат дури до 0,003% вработеност на етничките заедници и сметам дека има предрасуди, стереотипи, дискриминација, дури негирање и исклучување на овие заедници од јавниот сектор при нивното вработување. Дали тоа ќе биде во приватниот или јавниот сектор, еднакво. Исто така, можам да кажам дека на ниво на Република Македонија, покри политиките за роми кои што ги има, исто така, оние кои што ги имаме активни мерки не создействуваат спрема потребите на пазарот на труд, како што самите и вие велите. Значи, имаме проблем. Ако ние кажеме дека политиките кои што ги имаме за вработување на младите не создействуваат спрема нивната образовна квалификација, значи, ќе треба овие политики некако да можат да се ревидираат или да можат да на некој начин се исправат и да можат да создействуваат спрема потребите, како што кажавме на работодавците од една страна, од друга страна спрема политиките на државата кои што треба да ги насочи за да ја намали невработеността на младите во Република Македонија, а од друга страна спрема потребите на младите. И на тој начин сметам дека овој проблем и овие предрасуди можам да кажам дека нема на некој начин дека ќе се намалат овие предрасуди кои што ги има спрема младите. Ред, Ерол, со оглед на тоа дека ќе немаме многу време, Иван, ќе ти дадам уште минутка, две и веќе ќе привршуваме. Веројатно во оваа дебата ќе останеме без завршните говори, со оглед на тоа дека малку по лабаво ја одвиваме дебатата без строги правила. Иван, повели. Асистентката еве има овде пример, кој сега ќе ви го кажам, тоа е статистика од 2011 година за вработувањето во приватниот сектор. Според етничките заедници, македонци 64,7%, албанци 25,17%, турци 3,85%, роми 2,66%, власи 0,48%, срби 1,78%, бошњаци 0,84% и припадници на останалите заедници 1,04% на вкупното население. Ова е вработувањето во приватниот сектор. Ако ова не укажува на реално, на пропорционално распределување според етничките заедници, јас не знам што би точно докажало, бидејќи укажува на фактот дека скоро колку што имаме етнички заедници поделени од питат, толку скоро имаме и вработени. Дискрепанци има секако, но дека тоа е исклучиво резултат на предрасуда, е премногу несериозно да се каже, бидејќи не е можеби реалниот проблем, можеби реалниот проблем лежи на сосема друго место. Како што кажав ми предходно, ќе го заклучам ова во една реченица, мислам дека го гледаме проблемот од грешка
од сосема грешка аспект и дека треба да зборуваме од страната на како младите го гледаат пазарот на труд, а да не префрламе целосната вина, да ја префрламе на пазарот на вработување, дека тие намерно, односно во колузија, креираат ваков проблем, бидејќи проблемот очигледно излегува од сосема друг извор. Тоа укажува дека предрасудите не се финалниот, не се финалната причина за креирањето на пазарниот неуспех на вработување, туку имаме сосема друга гледна точка која мора да се дискутира и разгледува, се надам во идни дебати. Така, Вред, ти благодарам за твојот говор. Аз много ми е жал што ќе немаме време за завршните говори, со оглед на тоа дека малку повеќе се расплинивме во оваа дебата. Јас, за да испаднам, да излезе фер дебатава, ќе им дадам збор на Маријана и на Елена, доколку имаат дел од своите завршни говори. Маријана или Елена, доколку имате дел, нормално, по редослед, Маријана е прва со оглед на тоа дека е дел од афирмативците, и ќе завршиме со негативците, односно со Елена Веселинова. Повели напред, Маријана. Океј, okay, да. Оно што можам јас да го заклучам од оваа дебата е дека да, малку излеговме од правилниот курс кој што го наведува тезата која што вели дека предрасудите се пречка за при вработување на младите, и се задржавме повеќе да дебатираме на темата зошто младите се невработени, за политиките на државата и како државата се труди да ги вработи младите, а го избегавме фактот дека воопшто во оној мал процент на понудени работи за младите што ги има, дали се тие дискриминирани или не. И сега оно што јас како афирмативен говорник за крај би сакала да го кажам е дека да, во оној мал процент на понудени работи за младите се дискриминирани, затоа имаме, нели, толку голем број на невработени млади, и дека еден важен фактор што заборавивме веројатно ние да го дебатираме е баш оно Иван што го кажа, дека повеќе младите имаат предрасуди према работните места кои што се понудени према нив, барем во Република Македонија, но тие истите предрасуди не ги имаат кога отидат во странство да работат нешто, веројатно бидејќи платите таму се поголеми или сметаат дека животот ќе им биде подобар. Но не треба да се заборави фактот дека поради веројатно искуството што младите го немаат и државата не го нуди, па ни работодавците не нудат пробна работа или пракса или било што слично за младите, и предрасудите поради тоа што младите се млади и немаат искуство дефинитивно постојат во пазарот на вработување во Република Македонија. Вред, ти благодарам за твојот завршен говор. Нели, по принцип на фер распределба на времето, магистер Елена Веселинова со своите 2-3 минути, се надавам. Повели. Да, јас накратко само би сакала да заокружам дека во моето изминато искуство во минативе години како директен учесник во високообразовниот процес во Република Македонија и со улогата на медиум во релацијата помеѓу младите, универзитетот и бизнис секторот, одговорно тврдам дека не постои национална, полова, религиска или било каква друга дискриминација на било која основа или стереотипи и предрасуди кои се уводат во експлицитен или во инхерентен тип како критериум за вработување на младите луѓе. Сметам дека искуството на менеджерските тимови во компаниите заедно со талентот на младите луѓе се добитната комбинација, и дека квалитетот на вработените во најширока смисла на зборот, како формален или неформален атрибут, е единствениот валиден критериум кој што треба да биде исполнет од било кој потенцијален вработен, а ова ги руши сите предрасуди во однос на вработувањата. За крај би сакала да се заблагодарам уште еднаш за поканата да го споделам моето мислење во оваа дискусија, да ги поздравам сите млади слушатели на оваа радиодебата и да упатам една порака до сите нив кои што во овој момент не слушаат, а тоа е да вложуваат несебично и посветено во себе без изговори и да не се сомневаат дека резултатите кога тогаш ќе дојдат.
Варет, ти благодарам за твојот завршен говор. Тоа беше се во оваа дебата, може би малку пожестоко, но се надевам дека беше поинтересен за слушање и за гледање во смисла за тоа дека можете да ја гледате на преку youtube.com/ugadaštip, а да слушате секој вторник и недела од 19 часот на фреквенциите на Универзитетското радио. Дебатиравме на тема предрасудите кон младите се пречка за нивно вработување. Ви благодарам на вас во студиото кој што бевте овде и благодарам на слушателите кои што беа заедно со нас на оваа фреквенција. Се слушаме во наредната прилика. Секој добро.